потпиша нов колективен договор на МВР, кој меѓу другото предвидува употреба на родовниот речник и терминологија, заштита на работниците кои имаат 3 ефективни години до остварување на правото на пензионирање, при што не може да бидат распределени на работно место во ниво пониско од она што го работат, воведување на домашно дежурство за неуниформиран полициски службеник, при што се предвидува додаток на плата за домашно дежурство во износ од 5% од час. Тргнувајќи од заедничкиот императив за подобрување на статусот и одбраната на правата на сите вработени во Министерството, како и за генерално поквалитетно организационо и оперативно функционирање на Министерството, во изминатиот неколкумесечен период разговаравме и преговаравме околу низа значајни прашања и подрачја кои што се суштински битни за остварување на тие наши заеднички интереси и цели. Успеавме да изработиме нов колективен договор во МВР, со кој вработените во МВР ги задржуваат сите права што ги има до сега и добија низа нови права со кои можеме слободно да кажеме дека се испишува историја во синдикализмот во Република Северна Македонија.